Препознавање, спречување и справување со насилството беше денешната тема на која разговараа студентите при Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Станува збор за проект во кој се даде белег на училиштата со цел тие бидат безбедни за учениците и наставниците. Професорите велат дека од особена важност е токму ваквиот проект, бидејќи студентите ќе имаат поголеми знаења од кога ќе бидат дипломирани. Крајната задача на овој проект е студентите и идни наставници да стекнат знаења и вештини за да препознаваат, за да спречуваат и да се справуваат со сите можни видови на насилства кои што се присутни уште одамна. Меѓутоа, сведоци сме и на последниве години во кои што гледаме и во нашава држава и во соседството, низ светот веќе поодамна, колку е неопходна работа, особено во образовниот сектор. Меѓутоа, тоа не значи само образовниот, многу се важни родителите и во овој проект, освен наставничките факултети, се работи со училиштата, со управите, со наставниците, со учениците и посебно со родителите. Професорот Оливер Цацко вели дека за жал насилството зима сѐ поголем замав, но тие како универзитет се трудат барем да го сведат во помал број, ако воопшто не можат да го искоренат. Исклучително сериозна појава во општеството, да ги развијат техниките преку овој проект, да го детектираат скриеното лице на насилството, да можат да го протолкуваат. Целиот оној ланец на личности и на институции да го, барем колку што можеме, ако не да го искорениме, барем да го ставиме на некое минимално ниво. И професорот Трајче Стојанов е согласен дека токму студентите се тие кои што можат да направат промени во образованието. И нашите активности се поднасловени како скриеното лице на насилството. Она што мислам дека е многу значајно е што нашето општество и нашата училишна средина не е сензибилизирана до тоа ниво да некои форми на насилство не ги воопшто ни препознава и некои однесувања на учениците ги третира како бенигни и ги нормализира во однос на возраста, нели, и така натаму, но идејата е токму тоа, да се препознаат тие скриени форми на насилство и да се превенираат. Крајната цел на проектот е студентите, сегашни студенти да влезат во училиштата, заедно во соработка со директорите, да направат една анализа за тоа дали имало такви случаеви, како реагирале наставниците, како реагирале стручните служби и од тоа да направиме студија на случај и во крајната фаза е да изработиме протоколи за справување со насилството во училиштата. Инаку настанот беше со основната цел да се запознаат студентите со секаков вид на насилство, да го препознаат, како и да научат да се справуваат во секојдневната практика.